Пациентите од источниот регион во државата со дијагноза ревматоиден артритис од сега својата терапија ќе можат да ја примаат во амбулантата за интерни болести во јавниот здравствен дом во Штип. Имено, за прв пат беше дадена современа биолошка терапија кај 60-годишна пациентка од Штип. Оваа биолошка терапија што ние за прв пат ја дадовме деновиве во нашето интерно одделение во нашата болница, всушност делува директно на причинителот на воспалението на зглобот. Значи, го стопира воспалението во самиот зглоб и, стопирајќи го воспалението во самиот зглоб, причинува да тој зглоб не стаса до тешко подвижен зглоб или до воопшто неподвижен зглоб. Што значи, давањето на биолошката терапија кај пациентките овозможува да самите пациентки си ги вршат редовно своите животни активности без било какви потреби. Досега биолошката терапија пациентите имаа можност да ја примаат само на Клиниката за ревматологија во Скопје, а во Клиничката болница во Штип можностите беа со таблетарна терапија, со што овој третман ги обврзуваше пациентите на чести контроли, хоспитализирање, а во поголем дел од случаите и на предвремено пензионирање. Значи, биолошката терапија се аплицира на начин преку инфузомат, ги следиме практично секоја капка на инфузоматот и по одредена шема. Значи, капка по капка се аплицира, инфузоматот му даваме команди за колку време, колку капки да истечат и подоцна ги зголемуваме дозите на течење на капките. Инаку, комисија од тројца ревматолози формирана на Клиниката за ревматологија во Скопје одлучува кај кои пациенти може да се примени оваа терапија.